Рамазан Байрам, Шериф Мубарек Олсун. Муслиманите го слават Рамазан Байрам, уште познат и како Шекер Байрам. Рамазанскиот пост е еден од петте темелни должности на секој муслиман. По истокот на постот следува месецот Шевал. Првите три дена од тој месец се еден од двата празника во исламот. За околу 15.000 муслимани во истокот, денешниот ден беше рутиниран согласно вековната традиција. Во джамијата сабалето од Байрам Рамазан се клањат од сабалешното, а после тоа се собират фамилијата и им честитат Байрам. А Байрамот се пости... По 40-дневниот пост, гостите денес се пречекуваат со богата софра. Подготовките за неа, домакинките ги почнаа уште од рано. Денес е посебен ден и се прават посебни подготовки за ручек. Значи за ручек се собираат семејството. На посебен ручек се подготува од чорба до баклава. Значи се што има Господ што дал, се пренесува на маса. Шекер Байрам не може да се замисли без традиционалната баклава. Рамазан Байрам, значи Шекер Байрам. Значи тоа е тоа благото што мора да се пренесе за ручек, за да сите бидеме благи, значи се опростуваат, секој се опростува на овој ден, се што било поминало. Според обичајот, помладите одат на гости кај постарите, а овие ги даруваат со благи работи за среќа и берикет. По повод Рамазан Байрам, честитка до верниците упатија од исламската верска заедница. Да ви го честитам од се срце големиот исламски празник Фитр Байрам и тоа за многу години. Благословот на Аллах Джелешануху нека биде врз вас. Синоќа, по повод последниот ден од Рамазанскиот пост, градоначалникот на Карбинци Зоран Минов организираше ифтар. Честитка по повод Рамазан Байрам испрати градоначалникот на Штип Илчо Захариев. Во деновите кога го означувате почетокот на големиот празник Рамазан Байрам, да се подсетиме на пораките на љубов, толеранција и соживот со надеж за напредок и успех. Нека овој голем празник не подсети на толеранцијата која е одлика на Штип, долги години низ историјата и предце на љубовта која ја носиме во себе, кон Севишниот. И дека со љубов и добрина сите заеднички можеме да придонесеме за напредок на темелните вредности во нашиот живот и во нашиот град, стои во честитката од градоначалникот Захариев. Среќа и берикет на верниците муслимани им посакаа од повеќе политички партии, како и од полициската станица Штип.